Домашните вести ги почнуваме со една потресна церемонија. Поминаа 7 децени откако Втората светска војна ја зафати Македонија, одземајќи многу невини животи, вклучувајќи 97% од незината еврејска популација. Во спомен на жртвите, вчера во новоотворениот меморијален центар на Холокаустот беа положени символични урни со нивната пепел. Во својата порака до граѓаните на Македонија, државниот секретар на Соединетите Американски држави Хилари Родам Клинтон истакна дека седо неодамна нивните настрадани сонародници беа само болно сеќавање, но денеска овие урни ќе видат нивен вечен гроб и споменик. Продолжуваме со вестите од спортот. Оваа 2011 година е значени. Try that again, and I'll bite your hand off. Chill out, Wicked. I don't need your assistance. I've been making myself up since I was 14. And I brought you over the ocean, but I won't tolerate your grumpy behavior. Como get it? Como puedes decir tu asimejas a mi niña? And no foreign languages. Comprende? Where are we going anyway? To find someone. Who do you expect to find after 70 years? My father. No quiero la vida, me la amargates tú. Sounds lovely. What is it? A love song my people used to sing. Anyone ever sung it to you? Anyone. Heaps of them. Your great granny was the most beautiful girl in town. Ubava Rebecca, Kraljica Korzoa, taka me vikavara. Boys used to shave on Thursdays only because they knew and passing across the main street on that day. From the birth house of Mother Teresa to the office of Zorba the Greek. And then back again. Well, is that where you met him? No. It happened here. Just around the corner. У това време луѓето не се мешава. Таков човек можеше да се сретне само на улица. Немци напредују у Франкфуртот. Черчил апелује Мусолинију да остане неутрала. Модна рубрика Клоде Колбер фризуре. Купите стару Србију. Стара Србија доноси. Черчил апелује у Солинију. Добар ден. Добар ден. Госпогице Ревека, у кеја части? Фала. Добар ден. Добар ден. Hoćeš možda još? Smrade jedan smrdljivi. Kurvin sin! Nije bilo polovreme, strelac! Mislim deka vas vi barat. A? A, da. Renoviramo malce, deka. Nije sme dekoratori. Strelac! Jel dolaziš? Strelac. Boler, ono što šutira. Da, golovi. Ha. Не сме имали прилика да се упознаеме. Коста звани Грофа Шанте. А вие сте? Ние сме едни фини девојки што не стапаат во контакт со копуци. Не сме ние копуци, ние сме славни декоратори. Ајде бре, јел доладиш у кој курац? Асистентот ви вика. Сачекај само моменат. Еј, а да ми се приклучите на едно кафеце? А да не ве задржуваме силната работа? А едли реновирање? Три хиљади луѓе, млади јубави кои антички богови го носеа во факелот од Грција до Германија. Милиарници атлети од цел свет. Милиарници атлети од целиот свет. Во
od Francija, Mađarska, Egipat. Od Egipat. Svite oni marširava pretvirajot na najgolemijot stadion što možete da si go zamislite. Ja imav ta privilegija da prisustuvam na najmagičnijot spektakal u svet. На Олимпийските игри во Берлин. Само не знам кој му го платил путот. Она е вестниче за кое што пишуе. Испратила га како дописника, врати се како малечен кебос. И фудбалери. Ама не фудбалери што се пијанчат и се тепаат со джандармерија. Не дивљаци и уличари, туку искрени спортисти и патриоти. Добро бе, Димитрија. Косто обеќа дека ова му е задњи пут. Проф, ајде ми попоје многу. Денеска ли не да заебе? Знаете ли вие против кого играте денеска? Против српски мач. Против свемоќни српски мач од Белград. Срби веќе не бидат мамац. Скептик, ај зачепи тоа муцката. Кога реков свемоќни, не реков непобедиви. Али барем добро се најадени. Имаат ганц нови копачки и дресови. Имивам тоа. А вие покажете малку самопочитување. Нивните джандари ве викаат чокали, нивните даскали ве учат на нивниот јазик. Нивните војници вие пробива земјата, а сега сакаат името да ги го променат. Ајде бе, соколи, да ве чујам. Како се вика оваа земја? Македонија. Како се вика овој тим? Македонија. Па тоа е свето име, бе, мамето ваше! Потрудете се да не го обрукате. Кипа, бе, тим! Леп говори, модржа Димитрија. А преку кур ми е од провинцијски аматеризам. Бога ми, паметно. Еден ден фудбалот ќе стане најмодерен спорт во цела Европа и овие димози ќе биде спремни за тој ден, па мајка Јана. Вучи лево, вучи лево! Јубо, учи му! Скептик! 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 Жигиш! Ајде, жиле, бре! Позвете, Цезар! Пази, бре! Ајде, ајде, ајде! Покине го, бе, Широ! Покине го, бе, Широ! Јену. Бај да нема да ни избичат поише од три комара. Слави Олимпија 2:1, Конкордија Граѓански 2:2. Евене. Српски мач Македонија 6:0. Чујте ја глас. Још једном ја одбрана домаќег тима само закратко издржала пред нападима гостија. Овој био класични екземплар да ентузијазам не е доволен против вештине и тактики очигледно боље искусни екип. Ајде! Бујру, по троица на еден тањир! Мерси има? Месо платјам само која тепате скептик. Затова не ни памтам која задњи пут сум го јадол. Поштовање, господине Павлович, поштовање и дубоко саучеш. Името му е Павлов, не Павлович. Ти, бре, не знаш ни татко како ти се звао. Купили една. Јади си ја сипата, дете. Па ти не ли проповедаше самопочитување, Димитрија? До сега немаш постигнато нешто нарочито за да се самопочитуеш. И баш за тоа, сакам да ви саопштам нешто. Ускоро ќе добиеме професионален тренер. Лично го повикав господинот Шпиц да му се придружи на нашиот тим. Кој ти е Шпиц? Рудолф Шпиц, бивш пруски нападач. Германец, а? Не само германец, манга, него и берлинец, господин човек. У своје време бил еден од најбољи играчи во Европа. Шваба? Африка, јас со тебе не разговарам за политика. Не е тоа политика, Димитрија. Луѓето имаат уплав од шваби. Фудбал е игра за пролетери. Не може нацистот да не тренира. А кој па рече дека е нацист? Другарот Ленин, вика. Да ве ебам и тебе и другар ти Ленин. Да ве ебам. Ја го створив овој клуб и со него ќе раководам ја како што сакам и како што мислам дека треба. Без разлика дали тоа му се допаѓа на Ленин или не. Подрш маза чорба. Дај па ти се, не заврши без дискусија. Вика дека сите убави парижанки носат жуто оваа сезона. Коста Званигров, не памтите? А, сеја ми текнуа. Декораторот. Декораторот. Не ми го кажавте вашето име. Ребека! Ребека?
Мада мене повеќе ми се свиѓа Рамона. Како песната Рамона? Рамона? Ребека, кој ме ста синтендо? Венго, папа. Се извини. Estás tardando a lição de francês? Ensina, eu não quero o francês. Vas a querer o que eu não vou querer. Tô guardando. Pepo? Sim? Qual é o meu embaraba? Um ladrão. De mostro lugar, padrão. És um cristiano? És uma grande nada. Рафаел Коен, најбогат банкар у град. Немај да ме разбереш погрешно, брата моја, мисля дека повише шанси имаш да го фатиш керку на римскога папу. Римскиот папа нема керка. Скептика, абе не, пала муди више, жив ти се. Па де Париж, ке кедо, а луна? Como está crescendo, minha linda? Está sonhando mais bueno, de verdade? És capaz. Quando estou sentindo, penso que Mendelssohn nunca sonou tão tierno. É Beethoven, senhor. Ah? Qual Beethoven? É o alemão? Penso que Beethoven foi flamengo. Ma, tonteria. Sono sicuro che sia la mano. Ludwig van Beethoven. Sta bueno, entonces. Quien quiere que es? Dile che tagna Mendelssohn. Pure io sono sicuro che fui giudio. Se rassipa il vozo tu cumano. Conosat navaca na dressura. Dressina, bet, tocmo. Тоа да тоа. Ла, са цел ден ке го чекам. Шо ти реков? Има и кого да чекате. Не ни доаѓа циганка да ни баја, ни доаѓа Рудолф Шпиц, човек што тренирал најбољи тимови у Аустрија, Чешка, Полиска. Аха, се фини земји прегазени од швабата. Никад не веруј на нацију што еде прасе со спекмес, брат. Панчо, Германија е земја образа со векови од твојата спора памет. Ти баш ги сакаш, Димитрија. Па? Барем ќе ни донесат некако фред. И возоите нема да ни се расипујат у Куманово. А освен тоа, германците ми се 100 пути помили од овие лешинари. Изгледа е овој. Ве молам, да остави ме утисак. Herr Pavlov. Herr Spitz, Sie kennen mich duzen. Ich bin Dimitrija vom Fußballverein Mazedonien. Das sind unsere Spieler. Herrschaften, das sind unsere neue Trainer, Herr Spitz aus Deutschland. Können wir jemand bei der Kiste behilflich sein, bitte? Aber natürlich. Schilo, Pancho. Sven aus Neva. Hier lang, Herr Spitz. Сранјува тежи еден тон. Како кајзера мртвога да го убутаја внутра лично. Течов, има да ми седиш на клупа наредни три утакмици. Секи, секи! Дами и господо, Кинг-Кок отмочу да света. Джиновски мајмун против остатка човечаства. Најнови амерички хит у нашем граду. Само са публикама са јачим хипцама. Ко воли, ај нека извони. Ајмо наредни... Non posso credere come lo faccio. In nessun modo questo fu il mio mondo vero, sino una cucla. Dava, che vuoi di cucla? E di mastenia la mano se non muoio bionda. Sembra, tutto ciò che mi era bionda. Ai! Che ti passa? Mi pare che se mi rompio il tacon. Ai, ai. Buon, due rome. Cosa, prve classe. Se, vaje tutto ciò che si dogovore? Ciò che si dogovore, leva. Како бе, што сме се договориле, бе? Па едната задржеш, а другата да ни направиш копачки. Не се секире, ганц нови се. Баш тоа име секира.
Ова шо е? Која? Жиг на војската. Која војска бе? Мексичка. Мене ми се прави наивен, ова е жиг на Српска кралева гарда. Бе, ти свесен си шо ќе се деси со Дукенов ако ми најдат крадена војничка роба? Де. Па ќе го исечеш тоа парче од другото ќе ги наприш копачките. Трофе, ајне, јади го. Ти ќе научиш. Варди го Дукенов. И само пробај да ми издиплиш нешто. Пак ти. О, господце Рамона! Добар ден. Вам успеки. Ај на фазе с драма, термина репресто. Те есперо агуера. Ме манка е рефрешко. Селјачиште. Еден уштерија мање. Што можам да учинам за другиот? Би сакала да ми ја поправите штиклата. Штиклата? Па, ние сме експерти за штикли. Да видам. А, кој го правило? Да. Поправката може да потрае. А, да идеме на едно кафенце, дори чекаме. Онда хвала, може некој друг ден да дојде. А што ми кажете, ја ви дам други кондори, колку да не идете боса, а ја до утре ќе ви ги доставам овие. Вина од ваша страна, али... Е, овие, например. А? Баш се шик. Тоа си италијански салонки. Многу скупи. Од куќата. На вака лепи чорапи, па не им личи да ги шетате по папучи? Футболер, декоратер, кондураджија. А што е следеќе? Следеќе е... Зашто вие кондури некад не ги прешетате до стадион? Тренираме секој попладне. Ве бие лош глас дека увек губите. Готова? Венго бежа мила, венго аман. Гилиптер. И кога ќе може да се ги земам старите кондури? Ја ќе ви ги донесам, само вие кажете каде. А ако не ви кажам ништо, ќе се ги задржам овие. Може некад заедно да ги прешетам? На тој прашнав стадион? Тој е најбоље што можете да ја го понудите на една дама. А не, еве, може да идеме у кино на некој филм. Еве, има еден со джиновски мајмун. Тоа не е мајмун. Тоа е кукла. Джиновска кукла. Сваќаш? Сваќам. Кукла. Исто ко тебе. Шетам на корзо секој четврток попладне. Хвален Исус. Вас да и увек. Како си, мајко? Докторот ми рече дека не ќе можеш повеќе да јадеш чврста храна. Па ти изготвив малку чорба. И овајцата знаеме дека не ме бидуе за готвење. Најдов рецептот во еден весник. Тоа мислиш, што стана со весникот? Секој ден и носат вестици. Ама, веќе подолго време немам видено твоја статија. А тоа? И знаеш какви си. Не суспендирава. Догошеп, малце и по моја вина. Пропуштив некои рокови. Си ја загубил работата. Мајко, не сум ја загубил работата. Ме суспендирава на еден месец. А и со ова новиот тренер. Едвај можам да дишам. Ќе го видиш. Прав германец. Татко ти,
16 години кръв плюкаше по родници в Америка, за да заработят пари да ти школе. Я и он ги потрошихме най-упавите години, за да станеш учен човек, да се извлечем от ова бедосия. А сега ти се това го потроши, но на глупост. Майко, футболът не е глупост. Той е витежки спорт. Ти да беше некой витез. Ти си найдеше принцеса. Ти създадеше фамилия. А сега витез. Живеш там. Купуче. О, Брусинко, кой ти се грижи за тебе? Кога и аз ти умра? Майко, не ги разбираш ти тия работи. Един ден футболът ке стане най-важна работа в свет. Eure Bewegungsfreiheit ist auf dem Spielfeld durch Regeln und Vorschriften eingeschränkt. Bosle? Hey, Bosle. Schüttet mir Pokorso, wir haben uns auf einer Bosse auch da. Bosse. Wer gegen diese Regel verstoßt, entsteht nur Anarchie. Was so? Wir haben Paris auf Offizierski. Nekar dann du willig den Mobic auf Notatskirin. Ich nesse Sekirin. Aber ich zitte keine Pops oder willig den. Aber wenn ihr diese Regeln ausweitet, dehnt, steht Magie auf dem Fußballfeld. Stille! Auf, Stille! Tempo, Mumzi! Tempo! Die Postle, das Bürger öffnet, das Nazi. Как ви знаци бе? Знаци бе, хора с познаци. Еме, кя стрелец, она девица. Ти си стрелец, ти си рак. Да, али она рече дека поише симпатише стрелца. Хеле! Der moderne Fußball beruht auf Prinzipien, die den sieben Tugenden des Bushido-Ehrenkodex der japanischen Samurai entsprechen. Loyalität, Mut, Selbstständigkeit, Respekt. Ausdauer bei der Arbeit, nicht bei der Quatscherei. Pancho, pausierei malce, skroz se uledi kačamakos. Akuljo! Ne merzili pre ljudi, žici mene! I kaj nas doma isto. Nikako da go nateram sinot da jade kačamak. Što ti ima ni mi je sin, maš mi je. Istakva imam dvije levi noge, a? Leva i desna. Probirte es einfach weiter. Konzentration, Pancho. Wie im Tango. Rechtes Bein, linkes Bein. Rechtes Bein, linkes Bein. Rechtes Bein. Od koa sam te upoznal? Sam te upoznal. Ne možem? Kliše. Ali je istina? Nema veze što istina pak zvuči ko kliše. Rechts und links. Dobro, ti kako bi ga napišao? Ja bi počnao sa nešto original. Recimo, draga Rebeka, твојата убост за мене е коникијските столбове од дамнината. Я... Што е тоа? Појам. Не бе тоа, столбовите. Коникијските столбове? Ей! Auf was wartet ihr beide? Na Einladung? Афиг, како беше зборот бе? Мене е ла карт. Тоа сигурно ќе импресионира. Али мора да го кажеш со француски нагласак. А другиот? Ордевар. Тоа е пијачката. Не бе шапшал. Тоа е мезето. Пијачката е аператив. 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 Wenn er sich an fünf Bälle gewöhnt, dann hält er ein mit geschlossenen Augen. Vaka Schwabite go bombardirala London. Po pet bombi za jedna zgrada. Am nächsten Mittwoch spielen wir gegen Hajduk. Das wird eine große Herausforderung. Hajduk ist der beste kroatische Fußballverein. Hey, prifat je da to jedna igranka sa menom vtornik, ali mi treba odel. A mene jedno mi je. Prosi go manga. Das wird auch unser erstes gemeinsames Spiel. Манга, дај бе дело за вторник? Што ќе ти е, бе? Пак ли на комар идеш? Не, бе. За нешто друго ми треба. Што ќе ти одело? Излеа се заљубив. Сап сагих нуа... Тој. Поштовани слушаоци, вечерас на таласима Радио Скопје, Whispering Jack Smith и велики хит Рамона. Someone is out there.
La seré. Podían entrar en un parlac. El doctor me dijo que tu mamá se murió y por semanas no podía verte. Eso era esencia. Me ocupé a ti que me la llevaste. Entonces, una noche tu llanto me desperté y yo vi esos pies tan chiquitos. Mi física querida. Esta noche yo soy buen papito. Te fijé los fritulicos que te plazen. Doide, doide. Te estoy trayendo un regalo. Era de tu madre. Tómalo. Agora es parte de la tuya a jugar. Mazal. Agora, a tu hermoso garón, tienes 500 años de historia. Tiempo atrás, fue tu bisnona de España, nuestra vieja patria. En ese tiempo, nosotros fizimos a los españoles que arrosean los árabes en África. No. El rey católico nos traicionó, mandó que se expelen todos que no tienen cruz a su garón. Así arribamos aquí, en el Balcanot, de Jove Zaracen en Arte, suaco malo. Para ti estaba ventagoso, tú tornaste aguendo de su odio. Sobre todo, no somos de ninguna parte. ¿Y no nos entremetaremos? El ejército griego supo que al mismo tiempo laboraste con ellos y con los turcos, ¿ah? Siktepe, siktepe. Cel grad me zbori da ka tajno se gledaš, so toj gangster. Él es futbolista, papá. La gente está riendo detrás mi espalda. ¿Porque quiero un pobre de religión diferente? Este mundo no es fecho de amor. Cada comodrica, la bola su nido. Se abandones tu nido, Rebeca, morirás sola y maldita. Zwei Außenstürmer, zwei Mittelstürmer, zwei Mittelstürmer, zwei Außenverteidiger und zwei Innenverteidiger. Und Christian, du warst.
Добар дан, хер Павловичу! За кога навијате денес? За нас или за Хрвате? Не навијам за, навијам против. Ove sudija, imaš mi čerku ženu divam! Ihr müsst kein großartiges Tor schießen, ein kleines zählt genauso. Annehmen, abgeben, spielen. Wie im Tango. Ba, ba, ba. Nemoj mi dribla tu, molim te, nemoj mi dribla. Нешто не ми е добро денес. Да не ти треба доктор? Да, ми треба. Прегледа некој глад. Цела ноќ дремев на дождот, кој идиот. Лас! Аузенандецино, три се отвори се. Одна фон! Не ми прави фаци, ова е твоја кривица. Ако бе тоа мислиш моја кривица? Кој ти зборе, бе, Димитрија, па тебе? Коста, ај не ми се понашај. Ау, а што сега као деднаш не се познавам, а? Па бе, кој е Андрак ти е тебе денеска? Бе, Димитрија, може ли бар за секунда да заќутиш? Коста! Не чи, чи, чи! Ау, не мој! Ау, не мој! Е, имало господи за нас. Ovo je za tebe. Sakaš da dam ušte jedan? Ne, pa kaži, pošto tvoja želja za mene je naređenje. Prčlo jedno. Na koga me ti prčlo, uličar ni zajedan? Na tebe, ma. Linda Mia. Linda, ti znaš što si? Ti si jedno obraženo, jedno umisleno, jedno razligajeno terište. A ti znaš što si? Ti si jedan puflo, prostak, švercerište i ženkar. Ja švercer? Pazi od pozadi. Kosta! Reiß dich zusammen! Einmal Billy, einmal mein Billy, keine Zeit zum Ausruhen! Alles zurück in die Defensive! Um was ist es? Um was ist es? Um was ist es? Aber die Ego durch ihr Leben! Frauen werden die Höhepunkte des Lebens bereichert und die Tiefpunkte vermehrt. Was meinen Sie? Ich zitiere Nietzsche. Ich meine, was denken Sie über das Spiel? Ich meine, jedes Spiel hat zwei Halbzeiten. Треба да се поработи уште. Хајде да си признаеме, бе, Димитрија. Не сме доволно добри. Така е. Чак ни твоја бивша фудбалска легенда не може да не опре. Скептик, затни тоа муцката. Вас? Мене ме кривите са вашот пораз? Не, ама да победевме бе еднашка за промена да мојма мајката. Тоа. Борет. Das nächste Training findet auf dem Bahnhof statt. Und ihr kommt nicht in Trikots, sondern zieht alte Klamotten an.
Što provede gomna svega na kraj? Ha? Eso, Pepo. Alguien lo dejó en la entrada. ¿Para mí? Soy seguro que no es para su padre, señorita. Alles wunderbar. Oh. Nein, nein, danke. Die Kiste bleibt erstmal hier stehen. Motiviert, auf, kommt, folgt mir. Das Training findet drinnen statt. Hopp, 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 hopp. Danke. Schön. Kommt. Gospodo. So. Jeder von euch nimmt sich bitte Schrupper und Lappen. Hier. Selber. Zu wenig germanischer Humor. Ihr habt gesagt, ihr wollt zur Abwechslung mal gewinnen. Ja? So fangen wir damit an. Bitte schön, ihr Herrschaften. Mein Gepäck steht da draußen vor der Tür. Entweder ihr fangt an, sauber zu machen, oder ich nehme den nächsten Zug und bin weg. Wollt ihr euch eurem Präsidenten nicht anschließen? Loyalität ist die erste Tugend des Bushido-Ehrenkodex. Pancho. Skeptik? Jordan? Dumbo? Bravo. Für das heutige Training möchte ich euch eine alte deutsche Geschichte erzählen. Von einem Jungen, der davon träumte, den Heiligen Gral zu finden. Genau wie ihr vom Gewinnen träumt. Er zog also aus und begab sich auf die Suche und kam in das Schloss eines alten Mannes, der ihm aus einem Kelch zu trinken anbot. Der Kelch war der Gral. Aber der Junge war zu unreif, um das zu erkennen. Er musste erst noch wachsen, sowohl spirituell als auch intellektuell. Afrika, den Fleck kriegst du nur mit den Fingernägeln weg. Also musst du sie auch benutzen. Kratzen. Du hast doch Fingernägel, ne? Gut. Schaffst du. Einige sagen, aus diesem Kelch hat unser Erlöser getrunken. Andere sagen, darin war sein Blut. Wie dem auch sei, der Kelch war göttlich vollkommen. Und deshalb ist diese Geschichte eine Metapher für die Suche nach Vollkommenheit, Perfektion. Ganz egal, was ein Mensch macht, ob es Fußball spielen ist oder Toiletten putzen, er sollte es vollkommen machen, perfekt. So, stopp. Kommt, nun
Schaut euch das Ergebnis eurer Arbeit an und sagt mir, sind die Toiletten vollkommen perfekt sauber? Nein, sind sie nicht. Schaut. Und das heißt, ihr müsst euch mehr Mühe geben. Insbesondere du. Und denkt dran, nicht das Ziel ist wichtig, sondern wie ihr es erreichen wollt. Die Suche ist das Ziel. Viel Spaß. Terminati la lista di invitados per la pièce? Sì, signor. Chiamate al Romero? Claro che sì. Il dirigiste al van? La invece invitazione. Ah, te dici che la inviti tu mismo? Dobro utro. Dobro utro. Sto caso da tvesti te denesca. Kaj pa ja da znam? Ne pismen su. Kaj skrive Pepo? No tengo mis intožus. Jugoslavia je pristupila trojnom paktu, triju sila. Nakon potpisivanja su gospoda Cvetković i cincar Marković bili primljeni od gospodina Hitlera, koji je sa njime duže konferisao. Hitlera? Sta seguro? Hitlera. Guarda al bande la lista. Morgen! Buon dia. Buon dia, buon dia. Seguro che le sta bueno. Una sua rivesca la sa mamma. Permitami, signor. El nunca se declarò nazista. Peor? Un nazista occulto? Che entrena un bando di banditos locales. Ah, che meravigliosa compagnia para mi figlia. Una vez un tanto, onde sta già agora? Al lago, con suo cor. Ah, già el se metió en medio? Signor, es un cor de niñas. Non seas tonto, Pepo. Con esos jamores, nunca en nada está seguro. Тодов само да се поздравам. Утре потуваме за Београд, имаме важна такмица со српски матч. Не памтиш една народна песна која крале Марко бара од Вила Самовила да му даја сила да се бори? Така се и мене ми треба некој да ме охрабри. Срекен роден ден, Самовила. Сега си голема девајка.
Servus, Kosa. Servus, Papas. Si primetil, teka više nikoj ne pušta muzika? Samo politika. Da, be. Pred tri dena vladata potpiša pakt so Nemcite. Е, ама сега се пишманеле, па им се закатанчија на енглезите. Пита и Бога, чи гъс ќе лижеме идуќа неделја. Можда руски? Е, можда руски, а можда и ескински. Уште само тој го неаме правано. Е, гледаш? Па политик. Чека, чека. Ова не е политика. О, слава ти, Господе, Златен! Пардон, господица Ребек. Јанака и крчма, само што кажава на радио, швабата и децата победиле. Сме го тепале српски мач усред Београд. Боже, прав. So, ihr habt gewonnen, was wollt ihr mehr? Selbst gematcht muss eine verdammt schlechte Mannschaft sein, wenn sie gegen euch verloren. Lass mich runter! Dimitri! Ich soll mich runterlassen! Kohle, komm ich sofort! Lass mich runter! Komm ich sofort! Hör mal, geh rein! Hey, Dimitri! Costa. Честитам. Идеш негде? Да. Сама? Се надевам не. Знаеш дека татко ти никад нема да ни даде благослов. Ти е врека, ја православец. А ја па мислав дека јас сум девица, ти стрелец. Лажев. Јас сум ствари лав. Лавчиште. Убавко е. Малце теснешко.
Добро што не го донесов и клавирот. Можеме да спиеме на твојот капот, а моја да го користиме по кеме. Ќе позајмам троја пари, колку да набавиме душе, кова, тоа. Ето, сега е како дома. И сега, шо? Шо ти ебе, Музафер? Победоносните германски самолети започнаха бомбардирането на Југославия и Гърция. След 20 годишна окупация, сръбската войска напуска Македония. Днес тази изстрадала земя поздравява твърдата стъпка на своите освободители. Маршируващите германски, италиански и български войници. Тържествено ура! Огласия цялата земя. Майор Гавранов. Гарбанов, полковник. От името на Свободна Македония искам да ви представим футболния тим Македония. Македония? От всички бисери на моята корона, липсва ми само най-блестящия скъпоценен камък. Македония. Кой е казал това? Свети Павел. Нашия цар, Борис Трети. Футбол, а? Знаят ли да играят? Имахме няколко лоши сезони, но сега сме в добра форма. Имаме и нов треньор. Хер Шпиц. От Германия. Шпиц? Да, Рудолф Шпиц. Бивш руски стрелец. Един от най-добрите треньори в Централна Европа. Вигете синен Хер Шпиц. Лауто Хер Шпиц. И канзини Хиван. Ескит ми е гуд. Да, гуд. Хер майор Хайнрих. Würde sich freuen, wenn er es erfährt, dass wir uns begegnet sind. Erinnern Sie sich an Herrn Heinrich aus SS? Ja. Ja. Herr Heinrich meinte, Herr Spitz ist unser verlorener Schatz. Wir gehen nach Österreich und er entschwindet nach Tschechoslowakei. Wir marschieren in der Tschechoslowakei ein und er geht nach Polen. Господин Павлов, струва ми се, че вие притежавате бисера, който на нас някак си ни се изплъзва между пръстите. Само, че липсва една малка подробност. Sie kennen sich aus. Richtig, Herr Spitz. Така. Сега е всичко на своето място. Сега ние сме един народ, едно царство. Вашия клуб ще бъде включен в нашата национална футболна лига. Македония, а? Смес от народи и религии. Македонски етнически хаос ще бъде отстранен от нашите нови граници. Кой е казал това? Цар Борис. Не, фюрера лично. Продължете с тренировките, Павлов. Първата среща ще бъде след две седмици. Ich habe euch nicht angelogen. Mein Vater ist Deutscher. Aber meine Mutter,
Sie ist Judin. Umgebracht worden. Die älteren Menschen wurden an Ort und Stelle erschossen. Es tut mir leid. Нас јеврени не е нешто заразно, нели? Дај бе, Панчо, зачути. Ти да зачутиш, Димитрија. Чифут, шваба, што ти прави разлику? За нас он е најболи на свет. Здравия разум подкрепя новата раса. Здравите сили създават новия ред. Чрез спорта величаем красотата на нашата нация. Чрез битка на футболния терен се подготвяме за битки. Без образцова хигиена няма новрат. Така ли е? А на теб, хубавице, как ти името? Кое? Да не си чалната? Наистина. Съвършена жена. Хубава и без глас. Племеницата ми е цела. Тежки времена. Никой не иска още едно гърло за хранене. Я доведоха в град. Племеница или конкубина? Това си е ваша работа. А това... какво е? Това е на нашия треньор. Той го закачи тук за късмет. Еврейска менора за късмет на клуб, кой ще играе за националната лига. Ще му кажа да я махне. А къде е сега този ваш треньор? Хайде да поговоря малко с него. Затова днес футболистите от клуб Спартакус ще кръстосат шпагите с футболистите от клуб Македония. Поздрав към знамената! Willst du auch salutieren? Nein. Ich denke, das ist mir nicht erlaubt. Und traust du dich damit zu paradieren vor den Augen unserer Offiziere und Soldaten? Nach den neuen Regeln ist es den Juden verboten, auf öffentlichen Versammlungen zu erscheinen. Ich lasse dich deine Arbeit machen, nur weil ich dir gerne beim Verlieren zusehe. Solltest du der Auslinie noch einmal näher kommen, befehle ich gleich, dich direkt hier im Fußballstadion zu erschießen. Hast du es verstanden? Jetzt los, erfinde! Ah-ah. Избърка шпиц. Мърша погана. Како му беше приказката на шпиц?
Нема разлика меѓу целта и потрагата, а? И овој пат ќе има разлика. Бар едно три гола разлика. Култура, концерт на воен оркестар, Златен град, немски звуков филм. Чите дали, дали. Дали, нема дали. Нема ништо за нашата победа. Па нема валја да објавуваат дека изгубиле. Како бе полаг град беше там? Ако нема увесник, да не се десило. Мајсторе, ќе ја видне ли бе, мајсторе? Ќе издржи. Само не ја навязуј превише. Може шајката да ти пробие до грла. Цигани. Имаа циркус пред ратот. Маги, трикови, тракатанци на коњи, шо ли сме? Војската им ги конфискуеше коњите, па цигани ме пробаа да украдат пар грла од еден воз. Арнама, тоа да ти бил армиски воз. Равнис! Полни! Прицели! Море со копие. Вода на вода. Војна е. Војниците пукаат. Тоа им е работа. А што? Вие мислите дека они ги напуштиле своите домови и собствените фамилии да дојдат овде и да убиваат луѓе од курташек? Наредба си е наредба. Никому не е лесно. Утре ова ќе биде прошлост. Оваа војна ќе роди нова Европа и ќе наступи 100-годишен мир. А до тогаш заебете политика, идеологија. Наша работа е да играме фудбал. Само тоа. Фудбал! Поздрав кај знамената! Африка, не глуми трудно пиле, ке најбемо сви. Свите ќе робиеме ради тебе, па те пеѓа. Това му е од контузија. Онзи ден имахме тренировка. Лошо подна, бери си прста, скесен му е нерва. Разна, че пак сте победили, с 3-0, така ли? 4-0. 4-0! Всички топки ги спасил с контузен пръст. Браво! Чудесен спортист! Господин Гербанов, моля ви се, той ми е единствения вратар. Тие сърбищата се го пребили до смърт. Мозъка му е засегнат. Ще му го оправим, ние сме специалисти за лоботомия. Господин Гербанов, моля ви! И да ме молите, Павлов. Много малко од нашите пациенти напускат нашите учреждения, а да изглеждат така добре. Објаснете това на вашия вратар. Извини, не може. Манија. Нешто сум напнат. Трија ме битно так ми се со локомотив. Они се баш заебани. Немај да си прост. Шо реков па се? Бив уехо ди мало.
таткот? Не. Кај Жамила. Жамила Камила. Како е? Лош. Има некој нов закон што све им брани на нашите. Децата не смеат у школу да идат, старите не смеат да работат, не смеат ни вести да слушаат. Полицијата им ги заплени радијата. Светиво, тешко срање. Шо го реков па се? Срање, ете, тоа ти е. Знаеш, мене никад не ме занимале вакви големи, демек, битни ствари. Никад не ме занимала политика како Димитрија. Никад не би ризикувал живот за идеали како Африка. Добар живот, ето, тоа ми било важно. Сега се осеќам кога треба да направам нешто. Да бапнам некој. Да шибнам едно два гола. Или да купам две карти за упичке материна. Па стварно си прост. Добро, извини. Три, четири карти. Три карти може. Зашто може? Се баш? Немој да си прост. Заебаш? Заебаш? Не. Ај, смири, смири, утре имаш важна такмица. Чедо, тати, утре овие од локомотив има да го најебат. 11 горди синове на древната македонска земја още един път се закитиха с лаврови венци. Повръщате ми се от тези бълзи. Направихме така, както вие казахте. Кой ти разреши да ми говориш? Защо не отсъдихте ДУСПа? Отсъдих? Колко пъти? Един път. Един път не е достатъчно. Можеше повече. 5, 10. 50 ДУСПи. Нямаше фал. Хайде, де. Петър Иванов Татарчев, това ти ли си? Брат на Симеон Иванов Татарчев. Студент по икономика в Варненския университет? Да. Е, не. От понеделник братлета ти ще служи на отечеството. Във флотата? Да види какво става с русите. Моля ви, господине, той ми е единствения роднина. Абе, как пазани, Македония крачи към шампионската купа. Ако спечели купата и отбора на Чифута стане арийски шампион, знаеш ли какво ще ми направят София? Кожата ще ми одрат. Разбирам. Голташак, разбираш. Изчезвай тука. Шалом. Йоколсто се радум. Но подимос, жа фажера ка сервисио религиосо. Ти не си сефард? Ашкенази. Хангари, Поланд. Джермани. О, then you must be the football man. All of our support you. Thank you. The synagogue is closed. We are forbidden to hold Shabbat service. Colonel Garvanov's orders. And all this? This is our Torah. I have to get it somewhere safe. They are turning the synagogue into a stable. 5 centuries of tradition trampled under horses' hooves. Go home, son. Tomorrow is Shabbat, forbidden or not.
have no one waiting for me there. Then you could give me a hand here. I have to pack all these by sunset. Okay. May I ask you something? Of course. What is offside? Целокупна Bulgaria открива. Германците напредват към Сталинград. Още една японска победа на фашистите. Македония победи Бенковски в София и се изкачи на второто място. Хавайски нощи от синьо небе пленувам за те и сякаш ти си до мен малка синьоре. Баси майката. Вот видето, една от големите привилегии на човешкия род. Давай, скинуш. Грехота е такова удоволствие да им се отстъпи на жените. Така ли? Така е. Димлят. От грозде, което расте покрай Черно море. От вашия роден край. Ще се изненадаш. Ама моя роден край е Македония. Моят дядо бил комита. Когато въстанието против турците било потушено, избягал в България. И сега кръгът се затваря. Ето ме мен. Връщам се у дома, като освободител. А може би сме и роднини? Балканска работа или роднини, или душмани. Здраве. Не здраве. Разказах на моите началници за всичко, което сте направили за нашата кауза. Мерси. Предложих да ви помогнат да оформите свой собствен вестник. Много ви благодаря. Трябва да благодарите на вашия талант. И да не го харчите на празно. Аз мисля, че давам всичко от себе. Давате. Ама понякога за погрешни неща. В неделя ще играете срещу Левски, така? Така. Така. Кой може да помисли, че един толкова малък клуб ще влезе в финалната борба за титлата? Така ли? Така е. Телеграма за вас. От господин Батенбергски. Министъра за спорт. А? Па кокошка не може да победи Орел. Оставете ги тези идиотски сънища, че ще спечелите купата. Това, което до сега постигнахте, е достатъчно. Смислях, че футбола е честна игра. Може би. Но тук става въпрос за други неща. За вашата кариера. Между другото. Heute dribbeln und kicken wir nicht. Das könnt ihr sowieso schon besser als ich. Erinnert ihr euch an die Filme von Charlie Chaplin vor der Kriegszeit? Da gab es einen Film, indem er einen Sparringpartner im Boxring spielte. Der Kerl, der ihn herausforderte, war ein echter Riese. Und deshalb versteckte Charlie ein Hufeisen in seinem Boxhandschuh. Erinnert ihr euch? Die ganze Welt glaubt daran, dass die wahre Kraft des Menschen nicht in seiner Größe, sondern in seinem Herzen und in seinem Verstand liegt. Morgen spielt ihr gegen die königlichen Meister.
alle werden gegen euch sein. Ein starkes Team, Schiedsrichter, Vertreter der Regierung und der Behörden. Aus dem ganzen Fußball ist plötzlich viel mehr geworden als nur ein Spiel. Ich wünsche euch alles, was ihr braucht. Toi, toi, toi. Abdi? Neuer Befehl von Gavanov. Ich darf das Fußballstadion unter keinen Umständen mehr betreten. Das hier war meine letzte Lehrstunde. Денес е најважниот ден у мојот живот, а бараат од мене од све да се откажам. Слушна вести од фронтот. Русите узвратиле, нашите морале да се повлекујат. Не можам да поверујам. Не можам да го замислам тој свет со кој они ќе владеат. Сега е доцна да се менјаат страни. Господине Павлов, таа више не може да ве чуе. Знам. Иде радио, иде цивилизација! Хајде, хајде, хајде! Почваме добар ден на всички љубители на спорта во целото ни царство. Излъчваме на живо од градскиот стадион Скопје, очекувае началото на големиот фудбален мач меѓу одборите на Македонија и Левски. Играе се за шампионската титла, един гласок којто би требало да определи кој ќе спечели трофеја на нашето велико царство. Една битка којато ќе определи новиот шампион на нашата велика страна. Состава на одбора на Македонија во този момент истичва на терена. Виждаме на вратата Македонија Данчо Зелеников, Михаил Томов, Йордан Попов, Омир Колак, Цанко Сарамзалиев и Коста Симеонов заедно с Теофил Перчукински. Треньор на тима, който в момента не виждаме, е Рудолф Шпиц. Баскетс! За момент капитаните на двата отбора се приближават към съдията. Съдията отсъжда топката на страната на Македонија. Футболистите на Македонија се подготвят да изпълнят Муестро с реализъм примерос. Ке реализъм? Он е футбол падрон. Примерос, теген лапелот. И да оде Жосе естас козас. Естас примерто не ми виде. Публиката е во состојание на делириум. Целиот стадион ехти од грамогласно скандиране. Тука обаче са и делегатите од Министерството на спорта, които во този момент поздравяват футболистите на двата отбора. Съдијата во този момент дава сигнал и матча започва. Прави дълъг пас към противниковия гол. Обаче тук Закари Радев. Петко Радев отнема топката от Радев. И това е фал. Да, да, това е фал. Това е фал. Не го не пипна, все. Ума судия! Божил Ласков изпълнява как свободен удар, но тук е Перчуплиски, който за момент овладява топката. Обаче тук е великолепният човек, който отново отнема топката от Перчуплиски. Бела, бела! Бела! Кът ќе сириш фал? Кът ќе му изкине руку? Струва ми се, че Драган Панчев търси някакъв фал. Обаче, естествено, няма фал. Съдията си знае много по-добре работата от Драган Панчев. Тому што фал фалено. Шедьовър, шедьовър! Какъв разкошен удар на Цито! Но вратарият Срънчев отново разваля този невероятен шанс на Джуто. О, да сега. Симулира тежка контузия и по-тоже... Димитрия, не направи нещо! Димитрия! Димитрия! Иска запиване! Иди му!
Кина, дай! Домашния отбор заради фалф атака. Не важи. Абсолютно недопустима агресивност показват футболистите на Македония. Удриво! Удриво! Димитрио! Што дремеш, бе? Направи нещо! Ти! Ласт ојш нихт шлахт. Але сузамен. Але отново атака на Левски. Джуто напред, Джуто напред, Джуто прави пас към Васил Спасов Велека. Джуто изпреварва всички и влиза там на наказателното поле. Офсайд! Пасов позово прави пас към него. Удира по чеваница! Какъв великолепен царски би казал разкошен футболен мач. И това е гол! И това е гол! Това е гол! Стоян Стоянов! Завърши първото полувреме и Левски извежда резултата напред с 1-0. Иди шпилят своя цел. О, кој ни дошол? Димитрија, да не дојде да ни дораскажи за Олимпијаду у Берлин. Или можда умеѓу време си го шит на тимот. Си го понесув ова ко успомена. Да ми дојде умот. Дека не сум ни Чаплин, ни Кралј Давид. Јас сум никој ништо. И неам поема како да го користам. Ама може, вам ќе ви донесе среќа. Лоскејц! So, jetzt gebt ihr euer Bestes und dann noch ein bisschen mehr. Jonathan denkt, dass ihr gemeinsam spielt. Der Ball ist euer 12. Mann. Und ihr müsst euch an das erinnern, was wir im ganzen Training immer gesagt haben. Mal kombinieren, auseinanderziehen, Geschwindigkeitswechsel, dann wieder alle zurück, gemeinsam verteidigen und im Kollektiv spielen. Und vor allem dran glauben. Jawohl, müsst das Spiel auseinanderziehen. Ihr müsst ihr erkennen. Auseinanderziehen. Das geht. Jetzt wird's ernst. Jetzt wird's ernst. So. Vor allem, ihr müsst schneller spielen. Schneller. Jetzt schießt! Schießt! Was zu tun. Es ist noch nicht zu Ende. И това е фалт в наказателното поле. Фалт в наказателното поле. Това се протестира. И футболистите на Македония не са отгоре протестират, но... Съдията изключи футболиста на Македония, Драге Панчев, и присъди Дуспа за Левски. Дуспа за Левски! Нормален ли си? Защо? Ама защо? Ну, съдео, да ти имам све живот от тебето колено! Вече ми да го правя да се някъде! Супер, бе!
Извини, Лени, кажем ми овай път. Божил Ласков се подготвя да изпълни удара. Божил Ласков шутира и... Дали ще има време за някакви нови драматични промени? Още 5 минути. Заеби. Джоби ни под ковица особа колона, кога няма свети ратиран. Не е до среката, Бьордане, не е до среката, не треба. О, маме мое, баш това не треба под ковица. Ви сте риген осанандерц хин денен. Скептик, дадеба. Данден штит магия в тем шпилфелд. Баш това не треба. Скрия на под ковица. Чувак, лакай планът. Има свите по лева страна. Свит, осем скептика. Коста, брат, а тие се не пробуй ни по лева страна. Само значи ти, скептик, само значи ти, верувам. Верувай ми. Айде! Атака на Македония. Армайът поемаха пред Казара. Минава по крайни души. Той подава топката на Попов. Той пък минава средата на терена и пас към Порто Симеонов. Симеонов прехвърля топката по дясната страна, където се намира Зелени. Той минава по край Стаболи и отбият. Пута! Много бързо излезе топката напред. Нахвърля пред наказателното поле. Попов! И това е край на състезанието. Македония Левски 2 на 1. Невероятно, но вярно. Един провинциален клуб стана шампион на цялото ни царство в последната минута. Meine lieben Freunde, Fußballspieler, sehr geehrter Präsident, dieser Ort war eine Zuflucht für ein wunderbares Pärchen, Rebecca und Costa, aber auch eine Zuflucht für alle von euch. Ihr habt euch hier wie kleine Kinder auf das Spielen gefreut. Ich bin in meinem Leben durch ganz Europa gereist, und war immer auf der Flucht vor bösen Menschen. Aber kein Ort auf der Welt hat es so sehr verdient, mein Zuhause genannt zu werden, wie diese schäbige Umkleidekabine. За нашият пример. За Рудолф Шпиц! Утро. Какво става? Старото трябва да се унищожи, за да се отстъпи мястото на новото. Лично министър-председателя Филов и неговото правителство гарантират сигурността на вашите животни. Вашите. Бъдете дисциплинирани, изпълнявайте нашите.
полистават еврейски християнства, тези на които родителите са евреи, тези на които родителите са евреи, приели християнството, тези, които са родени в еврейско-християнски брак, както и тези, които са родени в еврейско-мюсюлмански брак. Вие, Захариев, Елвенсина, на вора по на полиция. Ти си Кемос Мандало на Лаздра бригада в България. Порке се потрошиа евреите в България. Sentite 43 miembros del Parlamento búlgaro suscribieron una proclamación contra la deportación. Entrimiento es la letra va a venir aquí, a todos vosotros nos llevarán. Privándonos. Privándonos dónde. Si lo supiera, no. Jaim Jacob Calderón. Jaim Avisa Sabino. Moisica Krashela. Исак Бертоа Дизес и Давид, Ароести Абрахам Йосиф, Морис Буена Емануела, Матилда Арон Албухер, ще ни запомнят като варвари. Варвари, Павлов, не дай да бъдете патетичен. Всякакво физическо вреждане. Варварите са като примитивни организми. Те ловят, плюскат и след това пърдят. Варварските племена нямат нужда от идеология. Нямат дълновидност за расово обединение. Нямат мечти за по-добро общество. Нито пък деликатна система за масова чистка. Примитивният ум никога не би измислил, нито пък изпълнил такава цялостна идея като нашата. Акцията, на която днес сте свидетел, Павлов, представлява зенита на цивилизования човек. Лоялността към новия ред не се доказва с копринени ръкавици на ръцете. Време е да избереш страна. Морам да има да съм вода. Се сбура и им дават солена риба, за кой кожа на жандарите да им барят пари за вода. Не смеш да идеш там. Папа, вика, няма пари. Си останах в банката. Не смеш да идеш там. Може никой да те познае. Вика, никой не ме памти. Защо си го ставила това? Морам да дам коста. Всяка птица у своя лято. Що друго ми останува? Моите ме отфърлива. Никому не припаля. Не припаляш мене. Мене! Ти си мишена. Du, sie haben dich geschickt. Cavano hat einen wirklich kranken Humor. Рафаел Коен. Рафаел Коен! Рафаел Коен! Рафаел Коен! Имате 2 минути. Аз съм Костадин. Живеем с вашата кирка. Ребека ви опрътюва. Сакаше самата да дойде да го донесе. Али я затворих с обликовална. Она се плачеше и ме молеше да я пущам. Али много е опасно. Ето това е. Вземете. Айде, вземи я. Ребека е трудна. Кия ме дете. Я заключи, а? Паметано. Я еднаш истото го направим. Но ли джаме ми побега су теме.
за бебето. Отидете дома. Това е татко ми Шимон, сестрите. Това сме и аз, и майка, и на Ребека. Кога бе ме млад. Како се викаш? Хана. Беше... много убава. Дома. Тоа е све што ми остана. Око целиот живот. Ке ви чуваме. Довика се вратите. Да не се лажеме, деце. Ја нема да се вратам. Кажи на ќерка ми, она моја то не успеа. Мој свет се распаѓа. Се ова ви е редот. Ајде. Чувај се, момак. Ајде. Чувај се, Дон Рафаел. Министерството на спорта анулира резултата од финалния матч на Националната лига. Съгласно формалния резултат 3-0 против Македонија, футболният клуб Левски бе обявен за нов шампион. А ето и днешната прогноза за времето. На места облачно, възможно е преваляване на дъжд след този тези часове. Продължаваме програмата с популярна музика. Tag wie diesen, das ist schon lange her, hatte ich Geburtstag. Mein Vater hatte eine Überraschung für mich. Er schickte mir meinen ersten Fußball. Ich war fasziniert von diesem Ball. Ich habe ihn überall hin mitgeschleppt. Ich konnte mich von ihm nicht trennen. Am Schluss sogar mit aufs Plumpsklo unseres Bauernhofes. Die Hosen runtergezogen. Ball ist mir aus der Hand gerutscht und direkt in die Scheiße gefallen. Wunderschöner, glänzender Ball, der in der Scheiße versinkt. Wenn ich jetzt dran denke, kommt es mir vor, als hätte dieses Ereignis mein ganzes Leben bestimmt. Ich habe Angst, Dimitri. Die Italiener sind hinter diesen Bergen und verfolgen euer Volk nicht. Wenn du es bis dahin schaffst, bist du gerettet. Und du? Beeil dich, Rudolf. Hast du nicht gehört? Es soll regnen. Bitte. Geh. Ще бъда кратък. Аз съм комендант на града. А вие сте любимците на този град. Един полк. Един полк германски войници от Сталинградския фронт е в нашата военна болница. Чули за вашия клуб и изразиха желание да изиграете един приятелски матч. Оставете ги да ви победят. Како мислите да ги оставимо да не победят? Така, като изгубите, ето как. Сега поясно ли е? Края на краищата, това е само игра. Mm.
Добив керка. Хана се роди пред 4 сати. Но мало главче, бебешки мали ноджиња. Слушайте, мене баш ми е гале кој ќе победи утре. Сега конечно знам што сакам у живот. Сакам Хана да живее. Тя ги няма. Как така ги няма? So, they never played again? No. Only a handful of us returned from the war. And then, my dear, your great-grandfather and I decided to move first to Israel, then to America. Got used to the new life over there and never returned to Macedonia. So why did you return now? Yo vengo presto, no antes de morirme, quiero mostrarte algo. Estos son mis hijos, sus maridos y sus esposas, mis nietos y sus hijos. Ellos son frutos de mi traición, frutos de la sangre tuya. Ellos son mi prueba que una mujer puede dar cosas. Yo gané el jugo, papá.